Денес ме во Тетово и остваривме убава средба со пензионери и трудови инвалиди. Ги слушавме нивните проблеми и дискутиравме за решенија кои ги нуди планот за поубав живот во Македонија. Овие граѓани имаат сериозни проблеми кои ние на вистина се залагаме дека итно ќе ги решиме. Имаат потреба од безбеден, модерен и достапен здравствен систем, како и пензии со кои ќе можат достоинствено да живеат. Затоа, во планот за живот во Македонија се залагаме за реформа во здравството, по високи плати, за мотивирани здравствени работници и квалитетно здравство за кое се лечим. Лекови кои се квалитетни и достапни за сите граѓани подеднакво и главно, бесплатно болничко лекување за сите, бидејќи луѓето мора да имаат обезбедено квалитетно болничко лекување без разлика на нивната финансиска состојба. Пензиите ќе се усогласуваат со трошоците за живот и ќе растат како што ќе растат платите. Кога растат платите, има повеќе пари за пензијскиот фонд. Со тоа се отвара можност и за качување на пензиите. Ќе водиме државна социјална пензија, ќе воведуваме државна социјална пензија за кое лицата над 65 години старост во последните 20 години се живеело на територијата на Република Македонија и не ги остварувале условите за старосна пензија. Таквите лица ќе имаат право на државна пензија. Државната социјална пензија на почетокот ќе биде во висина од 40% од просечната старосна пензија.